Градоначалниците на Обштините од Источна Македонија преку петиција бараат заедницата на единиците на локалната самоуправа да покрене измена на изборниот законник за да се поместат локалните избори. Според градоначалниците, со измените ќе може да се овозможи нормално и законско функционирање на Обштините. Во спротивно, на 15. мај сите нивни активности престануваат. Тие наведуваат дека без измените нема да може да се одговара на барањата на граѓаните да се управува со блок дотациите преку кои плата земаат и илјадници вработени во училиштата и градинките, ниту пак има плата за општинската администрација. Обштините, како што наведуваат во петицијата, веќе имаат штета од овој правно-политички вакуум, бидејќи не можат да продаваат градежно земиште и останатите тендери. Иако нема поместување во работењето на Собранието на Република Македонија, каде се уште се одржува маратонската конститутивна седница, градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ и од СДСМ брифираат дека се разговара за итна законска измена на изборниот законник со кој ќе се поместат локалните избори. Но овој начин ќе им се даде простор на актуелните локални власти да продолжат со работа. Неделава е формирана работна група составена од представници на ЗЕЛС и од Министерствата за правда и за локална самоуправа, која би требало да даде насоки на кој начин ќе може да се премости овој период. Предлогот за работна група е на техничката влада, што според градоначалниците е добар знак дека има политичка волја да се надмине овој вакуум што им се заканува на обштините. Представниците се повикуваат на Уставот и членот 114, кој гарантира услуги и права на граѓаните во локалната власт.